Петрушевська та Республіка Собою та Фамілія, да дала подачка новий народ із Македонія, що сиді по вулиці пише «Зябран Македонія». Дойду в градот на герой де прилет, кошовіські на многу борці, многу крв даду я за ова Македонія, многу і на крв даємо в посіке войди. Нека не ні спати, що дойде я однагор, нека ті владайне Македонія со мори і со пенкало, затворили го слова, нека ізде за надвор пред народом, да ми кажат, що сакаме, да ме прашат, да му кажеме дека шо сакаме. Ние си ја сакаме Македонија, унитарна, слободна, со знамето, со врбот, со сите, шо си имаме иницитали. Да си биде Македонија слободна. Се бореле сете па нашите борци, нашите војводи, сете па сами се бореле од окупаторот, и сами ја ослободувале, не барале никој одмадвор да му помогни, а сите сакале да ја земат Македонија, да ја поделат. Тие шо сакат да ја поделат Македонија, да си заминат од тука. Ако има друга земја, нека си одат, Македонија не ја даваме. Да му порача Махан, да излези надво пред народот, а не си пинал во слова таму, да ни ја кром судбината наша. Народот сам ќе се открои судбината, како секојба си била Македонија и ќе биде. Нашата Македонија не ја даваме. Се дало многу крв за оваа земја, многу жртви имаме даемо, али секојба достанала нашата библиска Македонија. Нема да го ја дајме на никој, на тие шо неќат нека се заминат, ако има друга земја. А на кодошите и преданниците ќе се пишува во историја ќе се пишува за них. Во историјата ќе се пишува како преданници и давници на Македонија. Јас сум горда што сум внука на херои, што не биле преданници, што гинеле по затвори. Сите што не си го дали името, Македонија е наша земја. Изгина ја без да барат никаква надокненост. Ставиле фамилија, оставиле се и ја направија со малце луѓе Тушевската република ја направија. Прва на Балканот. А нас на сега, на толку многу народ што сме, овде во Македонија и надвор ще дупло не има. Па кој ќе ни ја земи Македонија? Абе ставете македонци да се браниме земја. Не браниме се, не барајте.